најблизок роднина. Советничката група на ВМРО-ДПМНЕ од Охрид денес истакна дека тонењето на градот кој е предводен од СДСМ не престанува веќе седма година. Тие посочуваат дека дополнителен товар врз градот е непотизмот во кој братот на актуелниот градоначалник е предложен за претседател на Комисијата за јавна набавка во вредност од 150 милиони денари. Советниците од ВМРО-ДПМНЕ нагласуваат дека градоначалникот Петрески нема доблест да се извини за, како што велат, непотизмот и корупцискиот потенцијал, туку напротив изјавувал дека неговиот брат бил стручен и квалитетен човек кој најдобро ќе ја завршел работата. Елементот на непотизам и корупција, почитувани, не се бара во стручноста или нестручноста на одредена личност, туку во фактот дека е тој најблизок роднина на градоначалник на општина во која се врши јавната набавка. Целиот скандал добива уште поголем облик на злоупотреба ако го имаме во предвид фактот дека зад оваа предлог одлука, а со тоа и зад аминувањето на непотизмот, стои целиот СДСМ, рефлектиран преку потписот на претседателот на Советот на општина Охрид кон предлог одлуката во која се формира комисијата. Ова е принципна работа на СДСМ веќе години наназад и на тоа редовно укажуваме, но СДСМ ниту еднаш не покажал желба нешто да промени во своите работење. Советничката група бара од Антикорупциската комисија како единствен надлежен орган за ваква форма на злоупотреба да реагира и да го спречи тоа, додавајќи дека ако на утрешната седница на Советот не се промени оваа одлука, тие до комисијата ќе ја поднесат соодветната претставка.